училиште сега. Учениците на плоштадот направија синџир, држејќи се за раце, за солидарност со децата кои не одат на училиште. Овие основци сонуваат и знаат дека образованието е вистинскиот правец да ги остварат своите желби. Денеска на плоштадот Македонија учениците направија ланец, аларм за владата дека бројката од 200.000 возрасни кои немаат завршено основно образование и 18.500 деца кои не одат во училиште е загрижувачка. Подобро да се учи, да не бидат други да просат, да прават нешто друго, неписмени. Ако ги прашат некој, ќе не знаат да одговарат. Ако сакат да кажат, напишете го вашето име и презиме, они ќе не знаат како да си го напишат. Организаторите од Детската амбасада Мегеши потсетуваат дека резултатите од теренот покажуваат дека децата кои не одат во школа се често злоупотребени. А тие се најчести жртви на злоупотреба на детски труд, детска проституција, детска продажба на органи на деца и така натаму. Македонија е една од 100-те земји во светот кои организираат оваа кампања за секое дете да посетува училиште.